Нов мултикомплексен градски пазар, детска градинка, средно училиште, универзитетски простори, старечки дом. Се очекува да почнат да никнуваат во кругот на поранешната касарна во Струмица. Министерството за одбрана ја откочи постапката за предавање армиски објекти во владение на општината. Од кога ќе добиеме објектите, ние ќе почнеме интензивно да работиме на таа тема, бидејќи во наши интереси. Значи, дел може би от тие објекти да се имат заинтересирани доста за старечки домови. Значи, може под договор, под закуп или ќе видиме на кој начин, значи, ќе навлезе Општина Струмица, дали со собствени средства деловно или целосно, па после издавање под кирија и така натаму. И така да нема да ги оставиме сигурно празни, бидејќи претходно треба да се изврши санација и реконструкција на самите објекти, бидејќи се доста оштети. Обштинските власти велат дека во моментов се подготвува трансферот и на останатите објекти во кругот на касарната. Инкубаторот, значи објект број 1, се додели веќе на Општина Струмица. Во тек се, во завршна фаза се и постапките за сите други објекти што со кои располага Министерството за одбрана, така да ги чекаме тие одлуки да се да помине преку седница на влада, да се донесе одлуката и да извршиме првом предавање на сите тие други објекти. Струмица е последната општина која доби имот од Министерството за одбрана во рамките на проектот Старите касарни за нов локален развој од сите 10 кои што беа опфатени со проектот.